Бранко, денеска почнувам со нов серијал, а тоа е трикови во Майнкрафт. Па денеска ќе покажам еден прв трик во Майнкрафт кој што е многу добар ако сакате да се заштитите од играчи на онлайн игра или пак од некој зомби од сингл плеер и така натаму. Па започнеме. За овој трик ќе ви треба диспензер, левер, било каков блок, значи редстоун. Па започнеме. Прво ставите три блока, или ја ќе земам три дрва, во хоризонтална положба, три блока вака. На нив ставете диспензери и тука нормално направете како, само да расчистам, тука има многу работи. Значи, направете прво како положба за кој што ќе може да пука овој топ. И е вака. Леле, што залагира толку. Е вака. И над овие, како се вика, над овие диспензери ставете редстоун, значи вака, покрите го и тука ставете левер. Значи два левера, а во овие, само да видам, arrow, ставете стрели. И ова како една декорација, нека биде вака. И само тука активирајте го ова. И тоа пука. Значи, ако сакате тоа да ви пука рафално, земете редстоун торч и само bullshit, поставете го. И не знам зашто не работи, али иначе триков е супер. Значи, ако сакате нормално да утепате некого. Е, може вака да биде, може да поставите левер, на тоа да го контролирате полесно. Е, од тука да речеме, како се гледа. Значи, луѓе, тоа е тоа за денешно видео. Ако ви се допадна, ставете лајк, ако не ви се допадна, дислајк, сабскрајбнете. И сакам да ви се заблагодарам, значи, за 100 плюс сабскрајбери, што ми беше еден као сон. Немаше, мислев дека нема да се случи, но еве се случи. Значи, ми беше желба да ги поминам тие 100 сабскрајбери, па и да останам на тие 100. Значи, фала ми многу за поддршката и еве сега ќе ви покажам како тепа оваа машина. Еве, дуп, туп, туп, пуздер, види, кај се качи ти, штене. Е, каква е таа машина, се потрошија нашите стрели. Значи, луѓе, тоа е тоа што се однесува до видео. Ако ви се допадна, ставете лајк, сабскрајбнете и ќе се видиме. И сакам да ви најавам дека ќе правам мој сервер, Майнкрафт сервер. Ќе биде 1.7.9 или 1.7.2 верзија, не се знае. Важно, ќе правам сервер. Наскоро ќе ви го покажам, значи ќе снимам и посебно видео за тоа. Значи, луѓе, ќе се видиме, ставете лајк, сабскрајбнете, а ако сакате, значи, уште видеа вакви од овој серијал, ви кажа што да направите. Фала за поддршката што ми ја давате, ќе се видиме, поздрав!